Денеска до 12 часот, според статистиката изнесена од страна на локалната власт, се регистрирани два нови случаи на ковид-19 на територијата на градот Велес и Велешко, како и двајца оздравени пациенти со два негативни последователни теста. Вкупната бројка на ковид диагностицирани пациенти од почетокот на епидемијата на територијата на нашиот град е 173. Од нив 131 оздравеле, 12 се починати, а бројот на активни случаи во моментов е 30. Од активните случаи 18 се наоѓаат на домашно лекување, девет се наоѓаат на инфективното одделение во Велешката болница, двајца на инфективната клиника во Скопје и еден се наоѓа во приватна клиника. Локалната власт исто така извести дека службите во здравствениот дом Велес функционираат веќе вообичаено, а новост е дека хотелот Монтенегро нема да има повеќе карантинска улога, затоа што според последната уредба од власта, истите се укинати. Дополнително, како што известуваат, од пациентите кои што се наоѓаат на инфективното одделение во Велешката болница, од вкупниот број 14, 12 се потврдени позитивни на ковид-19, а за двајца се чекаат резултати. Од нив четворица се од Велес, од кои тројца се позитивни и за еден се чека резултат, деветмина се од територијата на општина Чашка и еден од општина Кавадарци.